изминатиот период беа одложени или откажани сите негови настапи, но веќе започна да добива понуди за свирки. Ангел Стојковски во интервјуто за Интиви се надева дека следните настапи ќе бидат реализирани. За повеќето музичари од македонската естрада, така и за Ангел Стојковски, закажаните настапи за март, април, мај и месец јуни беа откажени или одложени. Иако требаше да настапи на голем број семејни прослави, истите се презакажани за следниот период, а Ангел во интервјуто за Интиви вели дека веќе започнал да добива нови понуди за свирки, кои што се надева дека ќе се реализираат. Уште не се знае ништо за тоа што најголемиот дел од моите свирки и настапи беше токму во овој период март, април, мај, јуни. Семејните прослави, матурските прослави, така. Но многу настапи ми беа одложени, но се надевам, јас сум секогаш позитивен и се надевам дека се ќе биде во најдобар ред и имаме некои закажани настапи и се надевам дека се ќе помине добро и ќе се одржат. Инаку, Ангел пред само краток период ја промовираше неговата најнова песна заедно со спот, кој го изработи ин продукција. Песната е насловена «Брате мој» и овој пат е со печалбарска тематика. За периодот кој следи, најавува нови песни и комплетирање на албум. Ајде, брате, да настрагиме една песна.